Вчера вечер во околината на село Степанци инцидент ги потресе велешани. Дрвократци нападнаа полицајци. Вчера околу 20 часот при преземање на мерки против лица што вршат бесправна сеча и превоз на огревни дрва беа нападнати пет полициски службеници. Четворица од напаѓачите досега се приведени, дознаен идентитетот на другите напаѓачи, одземено е и возилото со кое вршеле превоз на огревните дрва, се работи на расчистување на случајот. За здравствената состојба на полициските службеници извести портпаролот на Општа болница Велес, Весна Николовска Неделкова. Околу 21 часот се донесени во болницата во Велес петмина повредени полицајци, од кои двајца се со потешки повреди. Едниот маж на 48 годишна возраст со повреди на главата, фрактура на коските на лицето и черепот, е веднаш препратен во Ургентен центар на Хируршки клиники Скопје, а останатиот со повреди во стомакот е задржан на обсервација до утринава и неговата состојба денес е стабилна. Останатите тројца полицајци се со полесни телесни повреди, двајца се пуштени во текот на вчерашниот ден на домашно лекување, а едниот е исто така задржан до утринава во стабилна состојба. Македонскиот полициски синдикат најостро го осудува вчерашниот настан, кога група дрвократци ја нападнале полициската патрола од пет полициски службеници кај селото Степанци.